Новоселци се фатија за лопата. Денес садеа дрва во единствениот парк во населбата. Садеме зерзели, џанки сливи и црници. Која е целта? Целта ни е така да го разубавиме парко, да биде убаво за ново село. На овој начин тие сакаат да си го разубават дворот, но и да пратат порака дека направеното во населбите е одговорност на жителите. Најпрво треба тука мештаните, а после некој чекаме се градоначалникот да дојде, то не може да се чека. За тоа што тука престојуваме ние како пензионери, тука престојуваме секојдневно, што се реши, што се вика. Секојдневно одмараме се, правиме си муабет, нели, секој пат така. И дојдени до таа идеја да посадаме и некоја дрвче да го разубаваме местото. Токму поради ова, новоселци за паркот се грижат како за свое. Па не фрламе ѓубре, чистиме книшки, травата ја дотеруваме, се што можеме, али у тоа сето е позаслужен и сар. Паркот во Новосело е направен пред една година, но за тој целосно да биде уреден, новоселци имаат и молба до општината. Уште ни фале тука една маса добра. Ево, апелираме до градоначалникот да ни овозможи тоа нешто и на овие клупи тука што се бетонски, ако сакат да ни постават дрвени од озгоре облога, дрвен за тоа што бетон е бетон, не можеш секој пат да седеш. Денешната акција во Новосело е една од ретките. Да се надеваме дека таа ќе биде поттик и пример и за жителите од другите урбани заедници, на сличен начин да ги одржуваат направените паркови. Само така, веќе направеното ќе трае.